Проектот Поддршка на почетни бизниси за млади го заокруживме со тоа што ќе доделиме по 3000 евра во денарска противвредност на овие млади луѓе за кои формираната комисија одлучи дека имаат најдобри бизнис идеи. Станува збор за неповратни пари, што на секој од вас ќе му послужат да почне да реализира својата идеја. Од Комисијата на економскиот оператор Нолидж Центар од Скопје за имплементација и следење на реализацијата на проектот, информиран сум дека стигнале уште многу други добри бизнис идеи. Носителите на тие идеи, тие млади луѓе, посетуваа обуки за бизнис и добија сертификати, што ќе им помогне во нивните натамошни професионални ангажмани. Ве уверувам, ќе продолжиме да ги мотивираме младите луѓе да осмислуваат и креираат сопствени бизниси, својата иднина да ја гледаат и да ја градат тука во нашата Македонија. Знам што значи на младиот човек да му се подаде рака кога му е најпотребно. Завршуваат младите луѓе факултети, остануваат без работа и без ангажман и потоа, разбирливо, ни заминуваат од државата. Не би било така кога државата би им овозможила, на пример, пракса, дошколување или работно место. Во име на Општина Струмица и во име на нашите партнери, вам, младите, ви посакувам да го остварите својот сон. Сакам да знаете, ние сме тука да ви помогнеме да успеете. Ја гледам вашата посветеност и ве охрабрувам, ние веруваме во вас, верувајте и вие во себе. Нека биде овој настан порака и до сите други млади луѓе, дека мојата главна цел е ваша поддршка. Вие, младите, да учите, работите, живеете овде во Македонија. Благодарам.